Почитуван председателе, почитувани колеги, почитувани студенти, ми представува особено чест да искажам добре дојде во името на Правниот факултет на председател доктор Стево Пендаровски. И ова представува ретка можност шефот на државата да одржи предавање, но не само предавање, туку и можност студентите и колегите да постават прашања кои се однесуваат на практичните аспекти на надлежноста и функционирањето на председателот на Република Северна Македонија, односно се она што представува практична активност, која што не ја доволно познаваме, а всушност ја знаеме само на основа на норма, пропишена во Уставот и во законските акти. Шефот на државата го проучуваме по неколку предмети: теорија на држава и право, политички систем, уставно право, и еве ова е можност председателот да зборува за председателот. Поведете, председател. И благодарам за поканата. Прво тебе ти благодарам што ме покани. После благодарам за присуството. Знам дека после корона се враќаме, не сме веќе на онлайн, меѓутоа сега разговарав пред малце со ректорот, ми рече дека е добар дел од студиите сепак се одвиваат и онлайн. Значи добро што на минус, онда не сме, на 3-4 степена сме дојдени овдека да се видиме. И планирано е 45 минути, 1 час прилика да биде. Ја ќе се обидам да направам две работи. Прво да зборам што е можно помалце за да има време за прашање и коментари од ваша страна. И второ ќе зборувам баш за практичните аспекти на надлежноста на председателот. Нема да замарам со теоретизирање преголемо, затоа што сум во моментов на оваа позиција и затоа што мислам дека ќе ми врши работа, ако освен теоретскиот аспект или што пишува на хартија во Уставот, да ви кажам како тоа практично се одвива во пракса, како тоа оди. И после тоа ќе имате, се разбира, шанса да поставате прашања од било која област и надвор од оваа за која зборуваме. Може да ме прашувате и за приватни работи. Ја одговарам на сите прашања, не ги знам сите одговори. Нема се наљутите ако не ги знам сите одговори, меѓутоа слободни сте да прашувате што сакате. Прво, како се избира председателот? Може интересно да ви кажам, бидејќи тоа го знаеме, меѓутоа еден од првите услови е да биде државјанин на Македонија. Што ќе рече, уставот не е експлицитен во тој дел, меѓутоа може да биде само државјанин. Не и државјанин на Македонија. Затоа што е за председател на држава е многу битно да имате човек кој е лојален само на државата каде што би бил председател. Да нема уште 2-3 државјанства и народски кажано така наречени резервни тотковини. Мора да има најмалку 40 години. Ја тој услов го исполнив многу одамна. Значи пред 20 години го исполнив тој услов. Пред 20 години. Ако, што не веруваш, на влез ме прашуваш која година сум роден. И овој интересен услов, третиот што ќе сакам да ви го спомнам, кој многу не го разговараме, а е прилично нестандарден, да го наречам. Во последните 15 години, пред изборот за председател, мора најмалце 10 години да живеете во Македонија. Значи, најмалку 10 во последните 15 пред денот на изборите. Зошто? Затоа што се смета дека добар председател, квалификуван председател, може да биде само оној кој ја дели судбината на својот народ и граѓани тука. Значи, не да ни дое некој од Канада или Австралија или не знам од каде, да е државјанин, да има најмалку 40 години, ама да не живеел воопшто овдека, се смета дека не може да ги знае проблемите со кои се соочуваат македонските граѓани, ако не е тука, ако не живее во земјата. Он може да брка бизнес, може да биде било што друго, али не би смеел да биде председател, бидејќи се смета дека на тој начин не ги знаеш реално проблемите со кои обичните граѓани се среќаваат во нивните животи. Други формални услови за председател се да се подпишат најмалку 10.000 граѓани или избирачи, и тоа се тие така наречени независни кандидатури, кои одите без поддршка од политички партии, без поддршка од пратеници, собирате подписи од граѓани. Вториот услов е најмалку 30 пратеници од 120, колку ги има во парламентот, да подпишат. Е, са ние што сакаме да кажеме дека имаме дел од нас, дека имаме поддршка и од тие, и од тие. Например, јас во моите два обиди предходно, и 14-19, одефи со двата
услова. Значи, најмалку 30 пратеника се подпишаа за мојата кандидатура и плюс собравме повеќе од 10.000 подписи. Тоа се прави да се покаже дека не само политичките фактори кои се во парламенту, туку и граѓаните широко ве поддржуваат. Така, инаку доволно е само едниот услов да го исполни, не мора кумулативно двата да ги направите. За да биде председател избран, потребно е најмалку, зборам за втори круг, во први круг, ако нема избор, а не може да има, много редко се случува. Само 94-та се случила председател да победи, да заврши трката во први круг. Во втори круг, тој што има повеќе гласови, но најмалку 40% од целиот електорат да излезат, за да биде валиден. Значи, може да добиеш, не знам, 5 пати повеќе гласови од против кандидатот, а ако не гласале минимум 40% од целиот електорат, не се важи вашиот избор и се повторуваат изборите. Знаете ли колко е електоратот во Македонија? Во моментов. Овак. Дали цитирам? Пошто знам дека не знаете. Тоа Државна изборна комисија го утврдува пред секој избор и посебно, меѓутоа, околу 1.838.000. И са да не ве чуди, по последниот попис ние излеговме отприлика толку као популација. И са луѓето што не го знаат, тоа вика, а има дубара. И има некоја дубара, затоа што не може да има колку луѓе живеат оде, толку и да се гласачи. Може. Зашто? Затоа што сите државјани, патамани, оние што никош не дошле овде, живеат Австралија, Канада, родени се таму, имаат право да гласаат, се разбира, ако сакаат, и мора да ги има на список. Околу 2.5 милиони, грубо кажано, има македонски државјани во светот. Сите тие имаат право да гласаат. И се ова 1.800.000 и нешто, е сите што се над 18 години. Да не се чудите. Сега, порано организиравме гласање и во диаспората, сега, номинално и сега постои, меѓутоа мора да се исполни одреден цензус, ако зависи колку луѓе се пријавени, па дури тогаш праќаме избирачки одбори, Австралија, Канада, Европа, Америка и така натаму, али во принцип, избирачкото право се остварува во Република Северна Македонија. Да знаете, околу бројките. Што ќе рече дека 40% излезна, што е нужна за валиден избор во вториот круг, е негде околу 732.000 прилика. 730.000 луѓе мора да излезат и тој што има повеќе гласови, тој е избран за председател. Што се надлежностите, вака грубо кажем, сосема накусо на председател? Една од главните надлежности која најмногу е видлива, видлива е во јавност, е му дава мандат на мандатарот да состави влада. И сад, бидејќи ние живееме на Балкан, таму стално има некои нејасноти. И последниот пат, 2020 го дава мандатот тогаш за правење на влада. Го дава и 2022 ова година, меѓутоа тоа, после изборите 2020, се дава мандатот на партија или коалиција која има најмалку 61 пратеник. Е, са прашањето како се доаѓа до 61 пратеник. Дали председателот мора да бара гаранција? Не мора да бара гаранција. Може да биде и негова проценка. Но добро е да има некаква гаранција дека партија или коалиција има 61, да не мора што вие другите од кај знаеш дека има 61. Значи, се случувало во нашата плурална практика, 90-та денес, да се бараат и подписи од 61 ново избран пратеник. Значи, на хартија, еве како, зашто дам, заради тоа и тоа. Меѓутоа, не секогаш, например, јас предпоследниот пат, во 2020, не дадов, затоа што имав подписи, туку имав политичка изјава на тогашниот мандатар, дека ќе направи 61, и немаше друга изјава. И са некој ќе рече, ако се подпираш само на зборот, на едниот, зашто не му веруваш на зборот и на другиот? Ја можам 61 да направам. Како му веруваш повеќе на едниот и на другиот? Еве како. Ги гледаш резултатите од гласачкото ливче. Тие што се на ливче со најголема бројка, најблиска до 60, ако има некој 61, е јасно. Ако нема никој од партија или коалиција кој излегне на гласачкото ливче 61, гледаш кој е најблиску до 61. Така се решава. Може да бараш и подписи, па нотарски заверени изјави, така натаму и така натаму. Може да ги викаш на координација политичките партии од власти и од опозиција, за да се увериш кој е најблиско до 61, меѓутоа, првичен критериум ти е кој на изборите добил најмногу пратеници, ако се сите под 61. Така што, прилично лесно се доаѓа до тоа. Конечно, некој може да дојде и да рече потенцијален мандатар и да сака да ме лаже. И да рече, ја имам 61, 100%, за ден-два ќе ги направам. Ќе излезе во парламент, има 10 дена да направи влада, 10 дена да размислува, 20 дена да направи влада и после тие 20 дена ќе излезе во јавност,
ќе оди на гласање, ќе изгуби, ќе се избрука пред цела македонска јавност, че не вреди да лажеш. Или ги имаш, или ги немаш. Може ги немаш во тој момент кога го добиваш од мене мандатот, меѓутоа после тоа тие се 10 плюс 20 дена не можеш да нема бегање. Судот на јавноста ќе те стигне и за век и веков ќе се избрукаш пред цела држава. Други надлежности на председателот се овие што се исто видливи, испраќа амбасадори надвор, амбасадори на Македонија во странство, во странски држави, во странски мисии, значи при меѓународни организации, на пример Обединети нации, Европска унија, НАТО, имаме ОПСЕ и така, Совет на Европа, тоа се тие организации кои што имаме амбасадори и при на билатерално ниво со држави. Процедурата е следна. Знаете, ке речат, во уставот пишува председател праќа и враќа се, ако наравски кажа на амбасадори, со указ, меѓутоа мора да има предлог од влада. Без предлог од влада, за еди кој си, ја не можам така да подпишам указ, да речам тој и тој ќе биде амбасадор. Значи, така почнува процедурата. И ова е сега, влегувам по полека во надлежностите, кај што се преклопуваат компетенциите на владата и на председателот, ова е една од тие. Имаме заеднички надлежности, претставот вели да представува државата и внатре и надвор, тоа истото го прави владата преку МНР, преку премиерот исто така, и се, еве како се преклопа. Они предлагаат, ја викам може, не може. Во Законот за надворешни работи има уште една формулација, вели на овој предлог од владата до мене мора да предходат политички консултации. Ще се видиме некоја листа, некој имиња да продискутираме, па дури потоа они може да они така да лупнат предлог па да се чудиме, меѓутоа најдобро е да се пие едно кафе претходно, се договориме начелно за листата и после тоа се разбира. Вие сте владата е таа која може да инсистира на тој и тој список и на тие конкретни имиња, меѓутоа мое е на крајот да речам, односно на председателот кој и да е, овој може, овој не може. Затоа во тој дел сме, бидејќи сме упатени еден на друг, добро е претходно да се видиме, а да не се расправаме. Дури и при така наречена кохабитација, кога председателот од една политичка опција, а владата од друга, е нужно, поинако не можеш да пратиш амбасадори. Ова е интересно, малкумина веројатно го паметат, бидејќи е ретко се случува, председателот, освен амбасадори, праќа и така наречени посебни пратеници, на странски и англиски ги викаат special envoys, значи посебни пратеници. И са вие сте млади, не го знаете, тоа имавме главоболки со Грција, 20 кусур години се расправахме околу името. Сите председатели, од Глигоров првиот до скоро, додека до 2018, до пресманскиот договор, именуваа посебни пратеници своји за името. Ги викаме главен преговарач за името, ги викаме. Чи тоа е, може да биде амбасадор, и не мора да биде, меѓутоа председател со свој указ назначува специјален емисар или пратеник за одредено прашање. Во моментот, например, јас последниве 2-2,5 години имам со посебен указ поставено специјален пратеник за Франкофонија. Тоа малку мина знаат, тоа е една организација меѓународна, во која има над 120 држави, кај што францускиот јазик е или единствен, официален, или доминантен. Ние сме тамо членка и јас имам амбасадор, во ранг амбасадор, кој е во Министерство за надворешни работи вработен, си работи таму и други работи, меѓутоа е и со мој указ специјален представник во организацијата на франкофонски држави. Така што може и за нешто друго, може да биде представник при Европска унија и така натаму. Иако имаме таму амбасадор, зависи за кое, може за прашање, може и за територија да ви биде пратен. И постои плюс така наречени нерезидентни амбасадори. Значи јас со указ на предлог на владата поставам амбасадор, да речеме, не знам, за некои азиски или африкански држави, кој е физички во Министерство за надворешни во Скопје и оди од време на време еднаш, два пати, три пати во текот на годината во тие држави во кој е. Поевтино е, малите држави го практикуваат тоа. Поевтино е, ја врши таа работа. За да немаш постојано амбасада негде, бидејќи тоа кошта многу. Не само за платине. Ужасно се големи рентите за изнајмување на објектите, така што Македонија има околу 50 на мисии и амбасади надвор и тоа е веројатно на горна граница за као бројка збора за држави со оваа големина како што сме ние. Словенија е многу побогата од нас, има слична бројка на дипломатско конзуларни мисии надвор, значи бивша Југославија, ако ви интересира, имаше околу 120 мисии надвор или амбасади, ама беше 21-22 милиони. Од тоа зависи. Кога збориме за амбасадори, кај председателот доаѓаат и странските амбасадорите на странски држави. И ја ги примам, се вика тоа, акредитивните писма нивни. Значи, ние како држава, за секој странски амбасадор кој сака тука да дојде, ние даваме согласност, се вика агреман, согласност.
И формално, кога ќе дојдат сефте првиот ден во Македонија, во Скопје, во кабинет, ги предаваат копиите од овластувањето од неговиот шеф на држава во Министерството на надворешни работи и оригиналите кај мене. Од моментот кој ќе ми ги предаде странскиот амбасадор, тие оригинални документи во кои пишува обично председателот на таа и таа држава, го овластува тој и тој да биде воредени и ополномоштен амбасадор во Република Северна Македонија, од тој момент натаму он е и формално амбасадор и може да работи како амбасадор, претходно е приватно лице. Не си акредитиран се до тој момент. Други амбасадор, други надлежности на КУСО, председателот именува два члена на судскиот совет. Битен орган, значаен орган. Два. Не, се разбира остатокот го предлагаат други овластени предлагачи. И тука имаме испреплетени надлежности. Председателот само предлага собранието гласа. И ако не предходат координации меѓу мене и собранието, зборам за просто мнозинство 61, че не зборуваме за двотретинско, ако нема координација со оние кои го сочинуваат парламентарното мнозинство, нема да биде избран тој кандидат. Вие може да лупнете било кое име, ако нема координација, нема да има успех, нема да имате два члена од судскиот совет кои ги предлага председателот и нема да имате целосен состав практично. Тоа ќе биде хендикеп за тој орган. Председателот именува и три члена на Советот за безбедност, затоа ќе ви кажам нешто подосна, кој специфичен орган е, тоа е практично орган кој има своји специфични овластувања, ма само да ви кажам дека три члена ја именувам во тој дел, другите 6 од 9 доаѓаат по функција. Ќе ви кажам на крај. Малце повеќе, сосем анако се разбира. Трета ситуација во која имаме од овие видливите, битните, кои се другите помалце битни, меѓутоа, е гувернер на Народна банка. Председателот го предлага кандидатот, собранието го гласа. Тоа е по закон за Народна банка, значи не е во уставот. Уставот вика председателот има надлежности кои му се пишани во устав, меѓутоа уставот наш за председателот има само 9 члена. Значи нема многу, а има неколку други закони кои што имам ја исто надлежности, закон за Народна банка вака кажа, ја предлагам, али собранието бира. И ако тука немаме околу кандидатурата на било кој за еден гувернер, нема да има избор. Не може да е туку така. Имавме со мојот предходни имавме таква ситуација баш, имаше предложено, небитно име тоа, имаше предложено едно име, кое не го прифаќаше парламентарното мнозинство. Парламентарното мнозинство имаше друго име, кое не го прифаќаше председателот, и на крај седна, се договорија и денеска го имаме актуелно решение. Повторно не е битно името, само ви кажам дека така мора да биде, инако не можете да силувате некој работи или да се правите поголем авторитет од другиот државен орган, кој исто има надлежности во таа смисла. Председателот има во кабинетот секогаш комисија за помилување и комисија за одликување. Тој ги го прави составот, да почнем за ова првата, за одликување, за истакнати граѓани наши во било која сфера, можете да им давате ордени и одликување. Постои посебен закон во кој се набројани тие одликувања од повелби и плакети, па се до највисокиот орден на Република Северна Македонија, сам рекува, кој го добиле само неколку мина, наречено сам Глигоров, Борис Трековски и така. Кои се највредни, има и специфични ордени, на пример орден 8 септември. Предпоставувате дека не можете да давате орден 8 септември за нешто што се случило пред 91-ва. Бидејќи од тогаш е 8 септември за нас битен, референдумот за независност на Македонија 91-ва година. Почесто е споменувана во јавноста комисијата за помилување, постојана комисија, мора да ја има, не може да биде само адхок свикана. Јас имам таму околу 12-13 члена во кои две третини од членовите се доаѓаат од се функционери од државни органи кои се во сферата на правосудството, на пример, знам, омбудсман, јавен обвинител, председател на адвокатска комора, такви отприлика ситуации. И гледате се тука повторно, значи во уставот вика председател дава помилување. Во многу устави во светот, историски гледано, тоа е вели волја на суверенот, порано бил монарх, денеска се председатели, и луѓето мислат дека само од мене зависи тоа. Не, ја не можам да помилувам ако не почне поставката од Министерството за правда. Порано имало и други решенија, актуелното решение е такво. Порано, значи, ако ти текне, тој го помилувам у било која фаза од поставката, притвор, затвор, на почеток, на крај, од судскиот процес, сега не. Сега мора да стартува поставката формално од Министерството за правда и од таму да ми дојде негова сугестија, предлог. Јас мислам дека тоа и тоа лица заслужува и не заслужува помилување. После доаѓа во комисијата што ви ја спомена во кабинетот, јас сум у тој дел трета инстанца. Јас можам
да не ги почитувам предходните сугестии и на Министерството и на мојата комисија, и да кажам, овие предлагаат да не се помилува, ја ќе кажам се помилува или обратно, меѓутоа тука одговорноста моја или на кој да е председател е многу поголема ако се обидам да ги дерогирам нивните мислења. Ќе речам зошто сега министерот за правда мислел вака, твојата комисија мислела вака, ти инаку мислиш. Така што тоа до сега не се случило и нема да се случи бидејќи има вистина врвни правни авторитети и во комисијата и во министерството за правда чие мислење секој па сум го почитувал. И се замисли, може да му дадете, да речеме, да го пуштите човеков, да шпекулирам, кој има 10-15 години робија добиено, да го пуштите комплет. Нема лимит за тоа, можете веднаш да го пуштите. Меѓутоа, јас до сега во мојата пракса овие 3,5 години, на ова позиција, кога давам, а давам прилично рестриктивно, давам по неколку месеци. Значи, мислам дека најголемото помилување сум го дал во оправдани ситуации, на препорака на мојата комисија, максимум 6 месеци од тоа колку и да е казната. Председателот има годишно обраќање. По устав вика председателот најмалку еднаш се обраќа на македонската јавност во парламентот, во собранието, најмалку што може и почесто. И еве да ви информирам дека ја имам договорен баш вчера завчера добивме. Јас сум гостин во собранието и затоа морам да се најавам и да барам термин, така што председателот на собранието секојпат писмено ми одговара. Значи, сега на здравје Боже, на 22 декември во 11 часот го имам моето годишно обраќање за 2022 година. А ако не ми даде председателот на собрание термин, ништо, не можам да влезам тамо. Премиерот, председателот на државата се секој пат гости во парламентот, партениците се домаќини, и ако не ве поканат, знаете како, на свадба не поканат, не се оди така. Така што тамо се оди само на покана. Сега на кратко да ви кажам, Советот за безбедност е исто уставна категорија, 9 души има, 6 се по функција. 3 председатели, држава, влада, собрание, јас сум председател на Советот, 3 министри кои се битни за областа, внатрешни, надворешни, одбрана, и 3 по мој избор, ви ги спомнав, 3 по мој. Тоа се обично експерти со експертиза, со знаење во областа на одбраната и безбедноста. Се што е разликата? Веројатно сте слушале и во Америка и на други места има, не знам, National Security Council, нешто, тие имаат и извршна улога. Советот за безбедност кај нас е само советодавно тело на председателот. И само дава препораки до влада, до собрание, до кој веќе смета. Не е решава, не е, на странците го викат, не е decision making body, значи не е орган кој одлучува. Дебатира, иако има прилично репрезентативен состав. Веројатно нема по-репрезентативен состав во цела држава од Советот за безбедност, меѓутоа така е предвидено, значи му служи на председателот као советодавно тело, ја ги сослушувам, на крај имаме заклучоци, ги кажуваме на јавноста, нешто писмено даваме до надлежните органи, но не решава, нема екзекутивна моќ. Председателот е, тоа не ви го кажав на почетокот, веројатно знаете, во Македонија извршната власт е двоглава, ја викаат, или бицефална, едното е владата, и председателот е извршен орган. Со тоа што имам ја многу помали извршни овластувања од владата, меѓутоа факт е дека јас сум екзекутива во еден дел, а не и Советот за безбедност. Не и Советот за безбедност. Инаку, интересно е да ви кажам дека на Советот за безбедност во мојов мандат ја инсистирав да има и прашања надвор од та тесна зона или стандардна или конвенционална зона одбрана и безбедност, ставам за тоа, Совет за безбедност. Например, пред 2 години имавме точка на дневен ред на мој предлог се разбира за аерозагадувањето. Аерозагадувањето по некои проценки одзема околу 3000 животи годишно во Македонија. Значи и јас сметав во тоа време и разговаравме за тоа дека тоа е закана за националната безбедност. Зборувам пред короната ево. Ова е Совет за безбедност за аерозагадување пред короната. И после имавме серија состаноци на Советот за безбедност на таа тема, како државата се справува со короната, мерки за заштита, политички часови, не одлучувам и ја за политичките часови, меѓутоа што државата прави, дали прави доволно и повторно во ова смисла. Значи советодавно е телото, меѓутоа тоа што го дебатиравме внатре, го викавме министер, можам да викам надворот постојаниот состав, луѓе, експерти или министри, и на пример министер за здравство беше постојано на тие сесии кога разговаравме за мерките против короната. За аерозагадувањето беа, например, министер за екологија, што не му е место во Совет за безбедност, или, не знам, директор на како се викане, еколошки инспекторат, исто така го викнавме, да разговараме на таа тема.
Имаше една, овде го немам напишано, но сега ми текнува кога збораме за короната. Јас бев доведен во ситуација во време на короната да прогласувам воредна состојба исто така. Според уставот, кога председателот воопшто може да воредна состојба прогласува или воена, не дај Боже, прогласува собранието. Меѓутоа ние на почетокот на короната март 2020-та имавме, се спремавме за избори, не знаевме дека ќе има корона, предвремени избори закажавме за април таа година и го распуштивме парламентот. По нашиот закон, во последните 100 дена пред денот на изборите, имаме така наречена техничка влада која има прилично лимитиран мандат и главно се концентрира на организација на изборите. И се имате техничка влада, имате распуштен парламент, практично го немате. Го немате, иако ви кажа дека во постојано заседание, меѓутоа одлуката на тогашниот парламент беше дека не заседаваме ние. И остана само председателот со единствен политички легитимитет кој можеше да решава на таа тема, мораше да се направи нешто. И зашто јас сега воведов во неколку наврати, мислам дека во 5 наврати воредно состојба по 30 дена плюс 30 плюс 30 дена, затоа што владата поинаку не можеше да владее. Владата предлага закони, собранието ги усвојува и после владата ги извршува. Немаш собрание. Треба на пример, не знам, некој закон за не знам што во ситуација на корона. Немаш собрание. Не сака да се состане. И како ќе владее владата? Владата тогаш во тие месеци владееше со така наречени уредби со законска сила. За да носиш ти воопшто, значи, тоа е народски кажано, владата во тој период беше и парламент во исто време. Нема парламент. Значи, уредби со законска сила се како да се изгласани закони во парламент. Ако нема воредна состојба, владата ја нема таа моќ. Ја нема таа надлежност. Ја затоа прогласувам морена, за да воопшто можеме се справуваме во време на корона, со да ги носиме сите мерки и закони кои ни се неопходни. И владата имаше стотици и стотици уредби со законска сила во тој период. Али тоа се случува по прв пат во историјата на независна Македонија, да председателот мора да носи, да прогласува воредна состојба во временски период од 4-5 месеци, колку беше, 2020-та. При крај сум. Дали председателот може, многу ми напрашува, дали може да биде кривично и политички одговорен? Може да биде. Значи, нема никаков лимит за моја евентуална кривична одговорност. Собраќајка, не дај Боже, не знам, убиство, било какво кривично одговорност, ја одговарам исто како секој од вас. Тука немам имунитет. Председателот има имунитет во делот во кој што работи, кој што има пратенички имунитет, судиски имунитет, меѓутоа тоа не е бескрајно. Председателот има, значи, и кога не му важи имунитетот, има и политичка одговорност. Кога и како се доаѓа до тоа да декларирате, прогласите еден председател дека е политички одговорен? Председателот е одговорен само ако го крши уставот и законите. Меѓутоа тоа не може да биде само ваша да импровизација, даже мене ми се чини дека председателот го крши уставот. Тоа се утврдува низ процедура која е многу сложена, досега не е направена кај нас. Јас се надам дека нема ни да биде, не затоа што сум јас на оваа позиција. Треба постапката се иницира со 2/3 од во парламентот, а се затвара со 2/3 од Уставниот суд. Уставниот суд има 9 судии, ако 6 од 9 гласа и кажат председателот го скршил уставот или некој закон, одма си одиш дома. Значи ти престанува мандатот во тој момент, во моментот на одлуката на Уставниот суд. Така што председателот има и политичка одговорност, но под овие услови. Не за дали некој политичар, пратеник, министер мисли така, туку 2/3 парламент, што тешко се стига, гледате ова, овие маки што ги имаме стално, кога треба 2/3 за било што, да направиме за промени на уставот, и 2/3 од Уставниот суд, што исто така бидеќи. Од 2/3 во Уставниот суд тешко се постигнува во принцип за било кое прашање, не само за ова. И завршувам со ова, чисто практично, безбориме за практични аспекти, да не ве замарам се. Мислам дека не ве замарам многу со теорија. Од практичните аспекти, мојот актуелен председателски буџет во оваа година изнесува 1,3 милиони евра. 1 милион и 300 000 евра. Изнесува и во председателскиот кабинет, се вкупно има, тоа варира, меѓутоа има помеѓу 55 и 60 вработени кабинета. Дечки, што ги гледате околу нас тука, тие не се вработени ке мене. Обезбедувањето е вработено во МВР. Значи, зборам за другиот персонал. Сите, советници, чуда, некој од нив се тука со мене. И ако некого тоа го интересира, имам само 7-8 луѓе донесено со мене од почетокот на мојот мандат и тие ќе се заменат со мене, ќе ми заврши мандатот. Значи, најголемиот од 90-95% од овие бројки што ги спомнам, си се професионално вработени тамо и независно кој е председател, тие го обслужува. Финанси или е правно, кадрово или е логистика или е возен парк или е било што тоа е. Мислам дека е доволно.
Јован, што мислиш ти се? Да, ако имате... Да, мислам, не ве удавив превише, да. Повелете, значи, прашувате за било што. Предпоставам дека нема да прашувате за овие прашања, пошто не се интересни. Хвала ви за вниманието. Да, колеги, повелете со ваше прашање. Председателот е и професор, така да... Јас сум правник по основната... по вокацијата, да речем, по образование поточно, на правниот факултет од Скопје завршив во време кога беше само еден државен правен факултет. Имаше и во Битола, мислам, дека имаше степен. Јута тоа беше во бивша Југославија, така што многу одамно, но дипломирав на правниот факултет, а магистрирав и докторирав на политички науки во областта на меѓународна политика, обично. Америка, Европска Унија, надворешната политика на тие два ентитета. Да знаете што да ме прашувате. Не се плашете, терете, слободно зборете. И народски прашувајте и ќе му решам на Чичкова да не снима на камера, ако се плаши некој од тоа. Ајде, поле, слободно. Можеш и да станеш ако ти е полесно да те чујам. Како пракса изгледа поделувањето на мамата за формирање на плата? А мислам дека одговорив. Значи, глеј, зборов како се стига до 61, ако ти интересира тоа. Извини, не те чув. На почетокот го одговорив, извини. На почетокот го одговорив, кажеш. Да, на почетокот го одговорив. Ако мислиш да повторам, може, ами тоа, тоа е. Некој бараат писмени докази дека има 61 пратени, 61 подпис на пратени, ја не барам. Меѓутоа, мораш да тргнеш прв индикатор од кој се трга е изборниот резултат. И знаете, ова внимавајте на тоа. Значи, некој вика, јас имам, да речем, не знам, 40 пратеника, меѓутоа, овој ми е потенцијален партнер, пошто сме цело време со години заедно, 10 има, тука се 50 и не знам, уште 11. Не. На првиот индикатор, не сите останати, на гласачкото ливче, како си бил. Минатиот пат, ајде да одиме конкретно без да спомнуваме политички партии и коалиции. Овие што го добија мандатот, има 46 пратеници освоено на изборите 2020. Овие опозицијата нивна имаше 44 на гласачкото ливче. Така беа напишани. Значи имаше една предизборна коалиција. Двете коалиции се по 15-20 партии, меѓуто така излегува на избори. 46 на 44. И од тоа тргаш. Овие со 46 се поблиску до 61 и после тоа нормално разговараш и велиш имате ли вие разговори со други политички субјекти да направите 61. Овие со 46 рекува да. Овие со 44 рекува не разговараме со други. Рекува, се сомневаме дека овие со 46 ќе направат воопшто 61, а дали вие разговарате со било кого да направите вие 61? Не. Така што тоа беше. И на крај, ја ви реков, ти можеш да блефираш кај мене кога ќе доеш, меѓутоа, на крај ќе се покаже, има гласање во парламент и нема 61. Овие што рекува вака, овие со 46, дека се блиску до мнозинство, тоа и го направија и гласањето во парламент тоа го покаже. Наполе. Представила, може студентите би ги интересирам. Пред се да се заблагодарам, голема честа да имаме денес овде на тебе. Може би студентите би ги интересирало во кој случај председателот може да ги одбие акредитациите за представници од странство и дали сте имале такви искуства? Да, сме имали, ама не можем да го кажем тоа. Значи, и ние кога предлагаме луѓе за надвор, чекаме согласност од државата кај што треба да оди човекот. Разлика постои само ако праќаме, ќе ви кажам и во обрат на нас, ок е иста процедура, значи кога доаѓаат кај нас, се чека од нас согласност. Разликата е само тоа што кога одиме во држава, праќаме човек, на пример, не знам, Германија, Франција, Америка, било држава, билатерално. Чекаме согласност од државата. Кога праќаме амбасадор, кандидат за во меѓународна организација, не бараме согласност, бидејќи на пример во Обединетите нации има 193 земји членки, но сите нив да чекаме. Таму само се вика процес на нотификација. Само ги информираме. Сега пред две недели пративме амбасадор во седиште на Европска Унија, во Брисел. И таму има 27 земји членки. Не се бара од меѓународни организации согласност од секоја земја. Таму само праќаме нотификација. Да знаете, тој и тој доаѓа во такво својство, чи ја пишам таков указ, и не бараме согласност. За сите други ситуации бараме согласност. И морам да ви кажам дека уназад 30 години се, бидејќи ја тоа не би го спомнал да не испадне фалење и
да не сватите у ствари колко съм стария в същина, имам 8 години работено за два председатели на Македония, Борис Трайковски и Бранко Црвенковски. Все вкупно. 8 години, защото пред 20 години почна да работам към Борис Богдан, прости да е 2001 година, и ги знам тия работи още от тогава. Значи от 30 години ние сме имали ситуации, които не са много зафалени, и затова обично гледаме да не ги рекламираме. Кога странска държава вили, той не е подобен за Кенас. Имало и предлози, много по-малко, видяки не сме по-малка държава и сега, ако Америка ти предлага некого, случайно кажем Америка, много тежко е да кажеш не бива, меѓутоа се случувало, по-често се случувало за воени представници, затоа што и ние праќаме надвор воени представници и за нив се бара од областта на војската и безбедноста, дали овој може да ви пречи, тука се тоа не може би не голема тајна да кажам, дека сме одбиле пред две години, мислам, дека пред години и пол одбивме воен представник на една држава која се војна со друга држава. Повели? Мислам дека колешката дигна пред. Извини. За фамилијата ќе ме прашуваш нешто. За фамилијата ќе ме прашуваш нешто. Не слово, не, не. Еве сега, како имам овој избор за председател на Судскиот совет, и како што можеме да видиме во биографијата на Весна Данова, пишуваше дека таа има работа на само како приправник и стручен соработник. Член е бил на Судскиот совет само 2019 година. Сега конкретното прашање е како може да биде избрана за председател на Судскиот совет покрај други членови кои што имаат навистина важна кариера и закрива. Значи, не знам дали веруваш, ама твоето прашање не е упатено кон мене. Да. Зашто? Затоа што ја немам никаква врска со тоа како е она избрана сега. Она е избрана со 10 на 1 гласањето, бидејќи тоа е меѓу членовите на судскиот совет. Е, сега предпоставувам, ако прашуваш кај мене, таа господја е мој предлог пред 3 години. На мој предлог е, ми тоа кажував. И тоа е аспект кој во јавноста не е дебатиран многу. Не е само на Стево Пендановски да предложи кого сака и да помине. Собранието ги бира нив. Ако не направиш претходни политички консултации со оние кои прават 61, кои имаат 61 глас во собрание, нема да помине. Се да кажем уште еден пример пред овој, пред 2019-та, без да спомнувам имиња. Значи, мојот претходник има предложено име на еден дипломиран правник, не е битно кој и како е, од 2018-та, без претходни политички консултации. Оди до собрание и тогашното парламентарно мнозинство, тој предлог на председателот, го става во фиок и никогаш не го вади на виделина на денато. Зашто? Затоа што претходно не се консултирале, може, не може, ние мислиме дека овој не треба да биде, бидејќи тоа се испреплетени на тежности. За таа господја и јас предложив таа година уште еден друг член, не е битно неговото име, на судски совет, се уште е таму, и за него предходеа претходни консултации со парламентарното мнозинство. Не можам само така да ги предложим и да ги изгорам луѓето, кај за нив нема согласност, бидејќи така се, као за гувернер, као за многу други работи, кај што не сум само ја исклучиво надлежен од првиот до последниот момент. А изборот на ротационен председател, ово последно што се случува, они го прават меѓу себе. И таму навистина не знам кој како и зошто бил конечно, тоа е нивна лична одлука. Тоа исто како на избори кодиш и е тајно гласањето, не можеш да знаеш кој за кого било во тоа. Но тоа е избор интерен меѓу нив. Од актуелниот состав. Кај бевме? Поели. Да, има потреба председател за има надлежност да предлага закони. Зашто за? Да предлага закони. Да. Еј, уште само таму ми фали. Уште само таму ми фали. Да, точно, тоа се вика, председател нема право на законодавна иницијатива, се вика. Ако јас сакам некаков закон да види светло на денот, морам да најдам пратеници кои тоа ќе го направат место мене. Значи, ја можам да зборувам во јавност и да предлагам јавно на пресконференција во интервју 1000 пати, дека тоа би било добро ваков или онаков закон, немам, не сум овластен предлагач, што вика. Значи, мора, тоа е широка. Значи, у принцип има една, вака вика историјатот сега. Ја сум out of box, ја сум нестандарден председател. Се дали тоа добро или лошо, не велам дека е добро, по дефиниција. Меѓутоа, кога е председателот, вака обично председателите во светот се однесуваат кога доаѓа на дневен ред нешто од нивната надлежност. Ако се обидеш да им земеш нешто, тие се, онака, 100% нема да ми земате ништо од надлежностите. Ако некој вели, а да ви додадеме нешто, и да, зашто да не? Обично, начално така размислуваат председателите. Нема да ми земате ништо од ова што го имам сега, прашам дали е добро решението или не е добро, ама не, нема да ми земате, али ако некој сака да ми додаде, да, зашто да не? Поголема моќ, поголема власт, побитни, повидливи, мислам дека се со тоа. И мој став е,
бидејќи така ќе се свати што год да кажам за било која иницијатива во делот на моите надлежности, мој став е во овие 5 години да не навлегувам во такви дебати, дали треба нешто да во принцип не би сакал да ми се зема надлежноста, што ќе речат ова е сај, никој не го прашува за ништо, само му зема. Меѓутоа не во принцип не влегувам во таква дебата, дали треба плюс или минус нешто. И дали е тоа до... да сум само професор, ќе ти одговорам на прашањето. А сега ќе се свати претставот, мисли дека треба и тоа да му го додаде. Мисли, луѓе, знаеш како се, не само на социјалните мрежи, е, сега, па, да ти дајме да бидеш султан, цар, крал, што? Зашто нема ти одговорам на прашањето. Поли. Не знам, знаеш, сте титулот за работа, се, па ја за одмала да питам, имате ли свободно време? Слушай. Да, да. Знаеш, во... со години наназад, па и во светот се тоа трендови. Луѓе кои ќе ги избереш за нешто, претседател, премиер, не знам, било што, министер ќе остава, градоначалник, и оние тераат таа теза 24/7 работа. Значи, прво да знаете, во принцип кој ќе чуете ми во странство и овде, кој ќе ви каже некој дека бел ден нема видено, дека фамилијата нема видено, само работи, тој лаже. Политичарите лажат кога викаат дека 24/7 работа. Не дека им треба време за спиење, за јадење, за одмор. Јутоа, мојот став е дека сите работи што ги имаш, каква год да те агендата, каква год да е временскиот период, не знам, короната беше проблематична од тој аспект, имавме повеќе обврски, се разбира, дека се можеш да завршиш у тие неколку, не знам, 5, 6, 8, 7, 8, 10 сати нека бидат на ден, и не мораш и сабот и недела и делник и празник да работиш. Ја имам специфичен работен ден, тоа го знаат моите соработници. Ја одам на работа во кабинет зборам само кога имам состаноци. Дали стручни колегиуми со моите соработници или со луѓе од надвор или од Македонија, граѓани и организации. А остатокот од денот пред и потоа се спремам, имам посебен работен кабинет, не со таа зграда, од друга една, се спремам, да не кажам сега дома, се спремам за средбите, да речеме уште толку време. А тоа па не е 24/7. Чи абсурдно е да мислиш дека можеш да работиш нон-стоп и да пружаш висок квалитет. Не може да го пружаш тоа. Тоа не е така ни во спортот, не само во политиката. Секој ден работиш 24/7 и ти си на врвно меѓународно ниво. Не е точно. Не е точно. И Меси и Роналдо не тренира 24/7. Значи, внимавајте, све е тоа PR, све е тоа рекламирање, политичка пропаганда, овој... Од кога сум ново место, да ви кажам, цел се вложив за Македонија, дома, детето не сум го видел, нема ли се, лажат. Лажат, баш така. Лажат, точка. Ајде. Колко е стресен живота на председател, бак се работи? Ова е, не, види, стресен е. Значи, нема никаква споредба меѓу мојот живот пред 2019-та и што год да работиш, посебно е стресен заради социјалните мрежи. Чии трендовите ги гледате како у цел свет е така. Исклучително е. Значи, сега може, не знам, во Македонија има околу 1,5 милион фейсбук профили. Има околу 450 твитер налози. 450.000. Значи, може да замислиш, секој може да ти скоментира и демократија, не може да кажеш кој си ти да збориш за претставател и тоа не се прима добро. Пошто, знаете како, таа негативна енергија излегува на видели на секаде, не само кај нас. И тоа е тешко, особено за фамилијата. Че јас сум, да речеме, долги години во овој бизнес, сум работил и за председатели, од страна сум гледал како иде таа работа. Сум бил у МВР. Бе сум бил, да речеме, на истурена, прилично истурена позиција и за јавността во 2001, кога имаме внатрешен конфликт. Па некако полесно го пребродувам тоа. Моите дома, фамилијата, моите родители дурбеа живи, исклучително тешко. И кери зашто те напаѓа тој кој нема аргументи, нема веза. Денеска битно е да си видлив на социјални мрежи, да се направиш магу пред овој предоме. Чи не зборувам за легитимни критики од политичка опозиција која има сегде у свет. Сега секој граѓанин е и новинар и експерт и стручњак за се, така треба и да биде, меѓутоа тоа тешко од аспект овој другиот, тешко се прифаќа. И кога ќе почнеме сега ќе кажам и другата страна на медаљата, кога ќе почне некој вака се жали, че, само не напаѓаат од сабајле до вечер. Луѓето ќе ти речат, што се нафаќаш за председател? Седи си дома, дајте. Али стресно е, стресно е. И не само за мене, за било кој е стресно. Тоа ти тврда. Само кој признава, кој не признава, знаеш. Само што од колегите да ќе ме позади, па после професорите, после на крај. Да. Појли. Во
Председателя, даже някакъв път сте били под притисък да именувате амбасадор от Извършната. Амбасадор от? Да биете под притисък от Извършната власт за именуване на определен амбасадор. Не, не само за амбасадор. И за някои други работи или политически отлуки. Да, има притисъци. Има притисъци и денес, и вчера, и завчера. Всекой път ги има. И те не постои. Председател, премиер, градоначалник, кој не трпи некакви притисоци, кој нема, не чувствува притисоци, дали се тоа од бизнес групации, политички центри на моќ, странски фактор, ние сме мала држава, ќе ти дојде некој странски, тој ќе вака и вака треба да правите, не знам, 2001 беше, војна беше критично. Прашањето колку ти си отпорен на тие притисоци. Притисоци мора да има. Двој пријатели, другари, не знам, вработување наше дете, твое дете, помогни вакви ситуации. Не знам за ситуации кои кешто стварно треба да помогнеш, социјални случаи, лица со посебни потреби, притисоци има. Дали треба да имало, например, ситуации која су имало до мене притисоци да не подпишам указ за важање на некој закон. Ја го, например, го одбив пред година и пол, колко има, има година и пол, одбив закон за диви градби, се скратено да го кажам, за легализација на диви градби. Го одбив и тука имаше луѓе кои не зборам ја за политичари само, луѓе кои имаат интереси на локално ниво, да тоа помине. Ја го вратив назад. И тој закон повторно не го гласа у парламент. Што знаете, по устав, ако го гласа втор пат, истиот закон, иста содржина, морам да го подпишам. И тоа не го... И трпиш притисоци. Има притисоци. Не само за амбасадори генерал. Има луѓе, има лични желби, има... ти се јавуваат луѓе кои вика, зашто ја не би бил амбасадор? Сам се препорачува. И тие ми се, вака, баш најомилени ликови, од тие двај чекам да ги одбијам. Што не сакам кога, најмногу мразам во живот кога сам се рекламираш. Не сакам луѓе кои сами се фалат. Дај некој друг нека каже за тебе дека си добар, не. Не баш ти да кажеш кој освен мене ви. Имало такви случаи. Па и моите претходници го знаат тоа. Ти ме само дали нешто ќе напишат во мемуарите. Погледа. Сакам да прашам, кој е вашето мислење во однос на владењето на правото? Корупцијата, да речеме судството, правосудниот систем, бидејќи моите ставови за тоа прашање се познати, да не ги повторувам, да му одговорам на колегата, мислам дека можам да ги спајам двете прашања. За секој пат кога излегувам у јавност и критикувам со повод, се разбери, со причина, дека состојбите во тој дел се лоши, дека довербата во правосудството е 8%, по некој анкети и помалце, и тоа не се притисоци, меѓутоа трпам негативни коментари, па дури од луѓе кои викаат ја те гласа, бевме заедно, ја те подржам и ти види како не враќаш. Меѓутоа мој став е, и не само мој, но јас сум убеден во тоа, дека состојбата во тој дел е многу лоша. Таа така наречена битна правна категорија, правна сигурност и правна известност да планираш во животот, на пример, си у бизнис, си у мал бизнис да си. Ти не можеш да менуваш закони секој ден. Ја планирам со овие пари што ги имам, ќе отворам некој дуќанче мал. Пример. Стремеш у тој дел, не знам, данашна политика, не да менуваш закони на секој 3-4 месеца, како ќе ти текне. Генерално зборам, не сега, вчера, завчера. И луѓето викаат овде, не можеш да планираш на долг рок. Кога не можеш да планираш на долг рок и кога успехот и во бизнисот ти зависи и од тоа дали знаеш некого од погоре, во тој момент или се прилагодуваш и стануваш стварно, или плаќаш да бидеш близок со некој од погоре, или се селиш во странство. Кај што тие критериуми не важат. Што не се добри состојбите, сме ги знаеме дека не се добри, прашањето главно е се како да се подобри тоа и дали може да се подобри на краток рок. Состојбата со владење на правото никаде во светот не се подобрила за 2 месеци на подобро. Значи тоа се... Ние не сме дојдени во оваа ситуација преку ноќ. Тоа години и години и години тоа одвнатре скапува тој систем како и многу други работи во држава, за жал. И ќе требаат години и години да се рехабилитираме, да дојдеме на некое, да речам, пристојно, просечно европско ниво. Не може тоа. Ја мислам дека ни во еден мандат, ни една влада не може тоа баш така да го усуреди, да биде на нивото, да речеме, ај да не одам се понатаму, да на нивото на една Словенија, да речеме. Поли? А, извини, не те видов. Поли? Јас имам питање, господин Председател. Сакам да ви прашам, дали смртната казна ќе ги спречи одредени криминални, како што се педофилија, сурово убиство, или силување. Дали може во Македонија, зашто не може во... зашто... Не, дали треба или не треба смртна казна? Така, во принцип, или само за овие дела? Дали смртната казна ги спречи одредени криминални? И зашто наставно не се дозволува според... Спорт уставот за човекови права, смртната казна.
Ne, ne. To je mnogo stara debata koja se vodi najmalce 100 godini vo svetot. Vrvni pravnici učestvovali v toj del. Okolo toa dali si za smrtna kazna ili protiv toa. Znači, ja ne sam ekspert v ta oblast, nešto znam, zato se razbiram, daleko sam od svetski ekspert za ta oblast. Znam deka dominantno stojalište, stanovište na svetskite eksperti je deka treba da se ukine smrtna kazna. Ne je slučajno što najgolimite demokrati v svetot, Германија, Франција, овие што се другиве во Европа посебно, нема смртна казна. Не е случајно тоа. Што се, нека не те буни тоа што во Америка има во некои држави смртна казна, во поголеми дел нема. Меѓутоа, факт е дека тенденциите се неспорни во последните, барем после Втора светска војна, да и после Нирнбергските судења, да нема смртна казна. Затоа што нема емпириски доказ. Сега, нема емпириски доказ дека ако има смртна казна, некој дела, например, овие што ги набројуваш, дека ќе бидат помалку застапени, помалку ќе се извршуваат или нема да ги има. Нема таков доказ. Например, од таа држава има смртна казна, не, за Тексас, например, дека има помалку за силување, педофилија и така, нема таков доказ за да размислуваме во оваа насока во која ти прашуваш. Иако да ви кажам, може интересно, има време, предпоставам, јас извинам ако ве задржувам. Да. 2008 година ние као држава му дадовме претставател во тоа време на Македонија му даде орден на Роберт Бадинтер. За жал, Роберт Бадинтер овде е познат само по така наречено Бадинтерово огласање, меѓутоа Роберт Бадинтер е еден од најголемите светски авторитети за укинување на смртната казна. Има напишано серија есеи, книги, онкави публикации во кои докажува низ примери и низ една многу здрава правна логика, барем мене така ми се чини, зашто не треба да постои смртна казна. Е, ајмо, кај бе. Да, поли? Да. Председателе, јас имам едно прашање да се надоволам на прашањето на професорката. Кој е вашиот личен став, односно вашиот поинтел бил со оглед на тоа што моментално во салата е преполна со млади, односно иднината на Македонија, дали ситуацијата ќе се подобри, затоа што моментално се случуваме со бранно иселување на млади? Можете од Македонија. Тоа не знам дали имате некој начин или механизам за тоа да го спечи. Не. Ситуацијата моментално. Не само моментално. Не само моментално. Посебно последните неколку години може да кажем деценија. Па и повеќе, Глед. Многу пати ме прашувале за ова прашање. Значи прво некоја магична формула нема. Нема во светот, нема магична формула. Ова е интересно да го знаете и ја постојано го повторувам. Нема држава во светот во која на младите им е добро, а на старите не им е. И обратно. Значи, кога ќе ме прашате, има закони кои ги таргетираат, интересите на младите се разбира. Меѓутоа, или, зборам за генерациите, значи, или, ајде речам дека јас сум некоја средна генерација према стара, не може да биде добро за старите, а за младите не, и да младите се иселуваат. Знаете зашто младите повеќе се иселуваат? Затоа што се уште у динамични и млади и може да побарат работа во светот. Инаку се иселуваат и средна генерација, најстарите више дошли у пензија, кај ќе оди, дошол на крајот на својот работен век, например, некој и на крајот на животниот век. Инаку незадоволството, заради кој луѓето се селат, е присутно во сите генерации. Значи, мојот одговор, многу генерален, без конкретизирање, бидејќи е невозможно, за ублажување на овој проблем е да биде подобро за сите генерации. Пред се во сферата на економијата. Ако ние 30 години, 31 независна држава, уште имаме просечна плата од 500 евра, и да кажам една споредба, вие сте млади, ке ги прашате вашите родители или баби и дедовци, да, моја генерација некоја, и прашате, например, ние сме биле до 90-тите, не само до 90-та, ние сме биле прилично богати по пер капитал, да речам, во однос на Бугарија. Последните статистики за Бугарија е 650 евра имат просечна плата, многу повеќе од нашата, а тргна од каде полоша стартна основа, 90-тите. Се може да разговараме. Европската унија, фондовите помогна во извесен период. Кај ке беше Бугарија, тоа не е многу, не е, например, Словенија 1200 евра, али кај ке беше Бугарија ако не беше во Европа и така натаму. Така. Меѓутоа, факт е дека ние не сме од оние така наречени шампиони на транзицијата. И сега една мала споредба, па да пробам да одговорам делумно, нема да бидеш сигурно задоволна од ова прашање. Шампионите на транзицијата се Чешка, Словенија, Унгарија, Словачка е тука негде. Тамо нема иселување.
ni na mladi, ni na stari. Ima i se uvelje kao što ima od Britanija ili od Amerika za biznis. Međutim, nema ovako masovno iseljavanje. Znaš kako je jedno povrzano sa drugom? Podobra ekonomija, podobri... Koga kada podobruvaš ekonomijata, najčesto, ne se gleda, najčesto to odi i sa vladenje na pravotu. Podobra vlade, podobra demokratija. I koga imaš ti je uslovi pravna predvidljivost ili predvidljivost za biznisot, vi završujete sa... Na pravnom fakultetu smo, tako? Da. Završujete pravnom fakultet i prva zadaća vi je, prva griža vi je, u koja godina se? Pa imam je prva, imam. Imate druga različita. Kako je se vratiš? I ako je prašanje to koje je diplomiraš, ako ti je prvo to prašanje i odgovor od kaj je se vrat, pa moraš u neka politička partija da vlezeš za da se vrabotiš, ima masa luge koje reći, ne mi interesira partijite ili politikata, sakam da rabotam za ovo što sam osposoben. A za žal to je. Znači, partizacijata na institucijite je nedozvoljeno visoka i u odredeni segmenti je etnizacijata. Znači, nije dođeme do takvi groteskni primjeri da na istokotna Makedonija, Makedonci se pišuvaat kao druga nacionalnost za da dobijat rabota. Vidite, samo tako možeš da dobiješ nekoja rabota. I to je nedozvoljeno. Ako može, tri prašenje imam, će se ovdje da vidim koliko može pokratom. Da se nadovezam na kolešku, što kaša oko sudski od sove. Znači, naistina je taka i predsedatelje predlom дека mora да се прават компромиси, напред го извршам тази власт, прави со владата, а се разбира и со собранието, што особено видимо во отбори на кохабитација, во се различни полиции представниците. Меѓутоа, сепак имахме измени и тука вашиот став би сакал да го слушам повеќе последните измени, мислам, ако не се важни, 2019 година. На што? За избирање на членови на судскиот совет, кај што се овозможи реизбор на оние петина што доаѓаат од собранието, или двајца на предлог на председателот. А додека судиите, например, кои што доаѓаат од редот на судиите, кои што се мнозинство, се бираат само веднаш. И уште нешто беше во тој закон предвидено дека кога би баланс некако, председателот, ако не се важен, и подпредседателот на судскиот совет, мора да доаѓаат од оние кои што се избирани од собранието. И она што мислам навистина одговоривте прилично прецизно дека мора да се прават компромиси, меѓутоа сепак она што законот го предвидува е избор или предлози кои што доаѓа да. Од председателот да бидат од предлог на истак на правници. Сепак треба да се внимава кога се прават тие компромиси на тој сегмент, сепак да бидат докажани. Барем така предвидува законодавството. Втора кратко прашање околу актуелните сроки, кои што кажа 3-4 месеци, не ја спомена пред Агенцијата за разузнавање и под ваша ингеренција. Меѓутоа, во услови на пошироко безбедност на криза во Источна Европа и ние како сојузници во НАТО, можно ли е да имаме надворешни безбедностни закани? Тука која е улогата на председателот, дали дури има потреба и совет за безбедност и се дава бидејќи сметам на безбедностните закани кои што се поедено се случуваат особено во Скопје, бидејќи председателот тука може да мислам дека може на некој начин да се вмеши и да се заинтересира, доколку законите стоаѓа од нас. И трето прашање, дали следите светско првенство и ваши прогнози имате ли фаворит? Абе, мојот фаворит испадна. Знаеш како, ние и у бивша Југославија викавме, ако у тоа време навивавме за таа држава, секој пат број 2 ние Бразил. Заради убавината во играта. Сега, знаеш како, сега стварно ми сака да ти одговорам, имам фаворити и се спремам да огледам и полуфиналето вечерва и утре и финалето на 18-ти, али нема да кажам затоа што ќе огледам со некој амбасадор у Скопје и мислам дека ќе навиваме за различни тимови. Тоа колку имаме? Пет, окей. Не знам дали знаете, веројатно, млади сте не знаете, со протоколот не се разговара, со терористи се разговара, со протокол не, он ти кажува 5 минути, 5 минути. Во принцип, во правото, ако сте член на еден ист орган, мора да имате исти права, обврски и одговорности со судски совет збор. Прво е многу необично двајцава овие што председателот ги предлага да се на предлог на а ги бира собранието, и да немаат право да бидат понатаму реизбрани, како што кажуваш. Значи, не може некој да има право да биде реизбран, а другиот да нема право на реизбран. Председателот да доаѓа само од овој дел на членовите, а не и од другиот дел на членовите, бидејќи сме членови на исто тело. Значи, не сакам да навлегам у детали, бидејќи сум сега у таква позиција. Меѓутоа, крајно необично е да во едно исто тело, во еден ист орган, да практично членовите не се еднакви во се. Мора да бидат еднакви во се.
Може да има предлагање од различни овластени предлагачи, меѓутоа, кога ќе влеземе више, кога сме избрани, така како што сме избрани, мора да имаме јасти сите ние кои сме тамо во судскиот совет, апсолутно исти статус. Се согласувам, тука нешто има, нешто од аспект на некоја базична правна логика, изморувам. За сосема нако со пошто таа бара посебна трибина околу заканите, не само преку Агенција за разузнавање, во регионот последниве денови е повторно актуелно Северно Косово, тензија таму, и некои луѓе баш ме прашуваат и новинари дали размислам околу Совет за безбедност во таа насока, за сега не. За сега не, затоа што таму постои една прилично силна мисија на КВОР, мисија на НАТО. Ние имаме 65 војници таму во таа мисија на последните 2 години и уште 20 на нации партиципираат. На северот на Косово, практично, последниве денови, мисијата на НАТО е та главна. Има постоје EULEX мисија на Европска унија, меѓутоа, таа е полесно вооружена и со малце полесен мандат. НАТО е таму, јас разговарав со командантите на мисијата, пред некој ден тие, не само мене, сите нас, други што сме членки на НАТО, не убедуваат дека имаат се под контрола и дека нема да се дозволи ескалација од било која страна и да доаѓа. Така што не гледам причина се да го паничиме народот да свиква пред сад од Совет за денеска, Совет за безбедност и да каже се приближува опасност кон нас, бидејќи тоа не е така. Бидејќи тоа не е така. Значи таму имаме мисија на НАТО и добро е што има мисија на НАТО кој ги има сите овластувања. За сега гледам дека и двете страни во тој потенцијален спор, гледам дека ја почитуваат мисијата на НАТО. И во последниве барање што се од Белград да се вратат околу 1000 луѓе, до 1000 луѓе од српска страна, повторно е упатена до НАТО. Зашто тие треба да дадат одговор на тоа. Значи не се ја влегува туку така, како што... За... Бидеќи, знае зашто ти одговор... Не, ја... Ама дама, спомнеш Агенција за разузнавање која не работи у Македонија, работи надвор од граници на Македонија. Затоа ти... Заканите за бомби може да си и однатре. Тоа ќе го оставиме. Значи, не дека сакам да ја релативизирам ситуацијата со заканите со бомби. Меѓутоа, само погледнете последниве 5-6 месеци, што се случуваше на овој исти план, не само во Србија, ние гледаме прво Србија, туку и во Хрватска. Значи, идентични објекти беа предмет на закани за со бомби, училишта, шопинг молови, државни институции. Идентични. Не зборам за одговорноста, треба, не треба, само сакам да ви кажам дека надлежните органи, од тоа што го знам, а го знам, имаат апсолутна контрола и врз училиштата, и врз институциите од овој аспект. Од првите дојави за бомби и, значи, кои се, како се, тоа е тешко. Со IP адреси кои доаѓаат од странство, и овие што се со новите технологии, млади, вие знаете подобро од мене, дека тоа многу тешко да се, не? Чи, еве да ви кажам, до овој момент, ни во Србија, ни во Хрватска, до сега не се изведени пред суд луѓе кои тоа го прават на систематски начин. На систематски начин, со дојавите за бомби. Што значи дека тие се неспособни, меѓутоа тешко се утврдува некоја си IP адреса од Канада или од Нов Зеланд, тоа е тешко. Може да си домашни помагачи, ама тоа компјутерскиот криминал, како се нарекува генерално, многу тешко се докажува и треба време и да го докажеш. Меѓутоа, во однос на оперативните, конкретните мерки, дали нашите деца, сега да одговорам, дали нашите деца по школи се безбедни? Да. Сигурно. Во тоа е до. Значи, 24-7 има мониторинг, таков како што треба да има, да не откривам детали. За Скопје зборувам, мислам дека во другите градови немаше повеќе такви дојави. И ја од тој аспект би бил сосем намирен. Знам дека институциите работат се што може да направат во моментов. И јас се надам дека тоа ќе заврши на крајот како и што почна. Одеднаш се појави, одеднаш ќе по... Што не значи дека надлежните институции не треба да преземаат мерки, да ги откријат и казнат, да ги изведат пред суд сите тие кои тоа го прават, бидејќи тоа е прави страшна паника меѓу родителите и меѓу децата. И такви стресови не ни се потребни воопшто. Знаете што се преживеавме последниве години генерално, како дел од светот, и со ковид, и со војната со Украина, и дополнителни стресови не ни требаат. Да се надеваме, за судско извлекување на одговорноста, мислам дека ќе почекаме и ќе биде потешко и подолго. Меѓутоа, во однос на конкретните мерки за заштита на нашето население, јас сум сигурен дека во рамки на овие надлежности и можности правиме апсолутно се што можеме. Океј, така. Фала ви.
Ви благодарам многу за непосредноста, за одговорите кои што ги дадовте и јас се надевам дека и во вашиот нареден мандат ќе дојдете и ќе одржите предавање. Ова за поканата.